Долгогодишната работа во областа на владеењето на правото и корупцијата на професор доктор Миодраг Лабовиќ од Факултетот за безбедност од Скопје при Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола му донесе престижна научна награда на светско ниво. Професорот Лабовиќ посочи дека токму владеењето или невладеењето на правото и корупцијата се темите кои го довеле до оваа награда. Јас ја веќе, значи, корупцијата во сите нејзини типови, подтипови, видови, истражувам повеќе од 15 години, особено во она што значи неконвенционални типови на она што би рекле скриената, овај, итекако суптилна, перфидна, овај, корупција, меѓу кои што отварам, значи, скроз нови теоретски димензии. Тоа е, уствари, придонесот, оригиналниот придонес, уникатното, да кажеме, научно, ете така, достигнување, зошто е ова научна награда добиена. А тоа е системската корупција, која што е и исто така генералниот концепт на таа, овај, системски корумпирана политика, кој што се, видите, стари практики. Не сум ги јас измислил, бидејќи науката не е таа која што измислува нови работи, таа само открива она што на, нели, некој начин веќе го има во реалноста. Главната порака која беше пренесена е дека токму ваквите награди се мотив и поттик за напорна работа и стремеж на младите кон големи успеси. Ректорот на Универзитетот, професор доктор Сашо Коруновски, му додели благодарница и признание од Универзитетот. Ваквата награда го носи нашиот универзитет во врвот од истражувањата од поедини области и честа да ги брани, да речам, боите на нашиот универзитет беше на професорот Лабовиќ, кој што во конкуренција со професори од универзитетите како во Сорбона, Лондон, Монтреал, ја доби оваа престижна награда. Конкурсот за наградата беше организиран од Центарот за владеење на правото и антикорупција при владата на Катар, а под покровителство на Организацијата на Обединетите нации. Научната награда на победниците на Меѓународниот ден на борбата против корупцијата им ја додели генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун и емирот на државата Катар шеикот Тамим бин Хамад Ал Тани.